Современ систем за рана детекција на шумски пожари во предели од посебно значење во земјава, по теркот на европските земји, е еден аспект од превенцијата на шумските пожари кој се предвидува во рамките на европскиот проект имплементиран од Воената академија од Скопје во соработка со Германскиот универзитет за применети науки Фулда со поддршка на Европската комисија. Се работи за проект кој што треба да обезбеди воведување на напредни системи за следење и рано откривање на отворени пожари, пред се на шумски пожари, и на тој начин да придонесеме во намалувањето на времето за одговор, за кое што се чини дека постојано доцниме. Крајни корисници на резултатите од меѓународниот проект, освен Министерството за земјоделие, Министерството за животна средина, Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување, територијалните противпожарни единици, се и Националниот парк Пелистер и Националниот парк Маврово. Самиот систем во Република Македонија ќе се состои од сензори кои ќе ги инсталираме на терен во Националниот парк Маврово и Националниот парк Пелистер. На кои локации, во соработка со претставниците од Националниот парк Маврово и Пелистер, ги одредуваме локациите, пошто тие најдобро ја познаваат ситуацијата со шумските пожари и кои се тие предели кои се строго заштитени, во кои предели се тие ендемични флора и фауна, кои се необновливи. Искуството од справувањето со шумските пожари, посебно во делот на превенцијата и детекцијата на пожарите, зависи од географските карактеристики на земјата, но експертите препорачуваат да се подобри опремата за да се подобри и работата на кризниот менаџмент. Software resources of the Crisis Management Center and also to kind of Овде ќе се изведуваат експерименти, па преку нив ќе откриеме која опрема е најпотребна, која опрема е најдобра научно и економски достапна. Ќе експериментираме со дронови. Тие се релативно поевтини од хеликоптер или авион. Доволен е само телефонски повик за да тргнат. Ваква опрема прави многу добра врска меѓу трошоците и бенефицијата, но мора да бидат тестирани и ние тоа ќе го направиме. We are hoping to produce some results that Имплементацијата на проектот ќе трае до април 2019 година.